Четириесетина дела работени во различни техники се поставени во ликовниот салон, изработени од авторот Љубе Мирчевски. Истите се дел од неговата втора самостојна изложба насловена „Уметникот, наивец, поет“, а во организација на Народниот музеј. Делата од неговото овогодинашно творештво решил да ги претстави пред своите сограѓани, љубители на уметноста. Има цртежи, има фигури изработени од глина, има платно, има на шпертплоча сликано. Околу 40 се тука изложени, така да се бавам со оваа дејност, со оваа уметност. Јас сум наивец, иначе. Не сум школован сликар, сум самоук. Мирчевски вели дека љубовта кон уметноста ја гаји одамна. Својот душевен мир го наоѓа во сликањето и пишувањето. Зад себе досега оставил и три дела. Неговите слики се неговиот емотивен свет. Претежно од нив, да речеме, претежно се апстрактни, али сепак во нив може да се види некој лик на животно, некој лик на човек и така. Превладуваат така бои кои што пленат, а овие што ми се нацртани, што се на хамер, во нив превладува староградската архитектура и нешто што е поврзано и исконски за Македонија. Мирчевски со сликарство се занимава веќе 25 години. Сликите се продажни и секој посетител може да го купи делото кое ќе му остави најсилен впечаток.